Најтешко до работа доаѓаат дипломираните во образовните струки. Без оглед на ова, бројот на студентите од истиот профил постојано се зголемува. Зошто таму каде што нема перспектива? Сметам дека овој факултет ќе им помогне во понатамошниот живот. И ме интересира тоа ликовната академија, убаво е, зашто не? Што е желбата без перспектива? Денеска би требало и среќа доста да имаме за да се вработуваме, доста завршуваат факултет и најдобрите ќе успеат. Ова е проблем и за државата, кој на овие високошколци треба да им го решава животното прашање. Имаме оглас за кредитирање на млади лица до 29 години. Исто така имаме исто кредитирање на правни субјекти. Очекуваме да испаднат и други огласи на активните мерки за вработување, каде што сите невработени лица можат да аплицираат, да дојдат до самовработување. Сепак, поради големиот број завршени, а невработени кадри, неколку образовни струки се ставени во мирување, но листата на професии за кои работа речиси нема е прилично долга. Најдолго чекаат лицата со следните профили, значи наставници или предучилишно и воспитачите, бидејќи ги има и најголем број невработени кај нас, правниците се тука, економистите. На сите нив им претстои неизвесност полоша од онаа на сите останати. Работа во државата за нив нема, а никој не ги бара ниту во странство.